Библиотечната дејност во земјава деновиве стана побогата за уште едно дело од областа на етнологијата и историјата. Се работи за книгата Зборник за Кратово на авторот Никола Ристевски, инаку магистер по маркетинг менеджмент. Делото содржи патеписи, легенди и преданија, истражувања и сечоци од стари весници и фототипни страници од книги на бугарски и српски јазик, во кои се споменува Кратово и неговата околина. Собирањето на информации за овој зборник и на книги од домашни странски библиотеки и дигитални извори и архиви траеше 5 години. Постојаното читање, вадење на информации, одбирање на информации, реалната подготовка на зборник за Кратово книга прва беше од пред нова година нааму, значи пола година. Книгата веќе испечатена, објавена, пуштена во продажба. Си има своја интернет страница, своја страница на Facebook, зборник за Кратово. Веќе патува и стигна до првите читатели. Авторот Ристевски, кој живее во Свети Николе, благодарение на соработката со Стевче Доневски од Кратово и хрватскиот научник Домагој Николич, дошол на идеја да го издаде овој зборник за Кратово. Имав прилика мојот драг пријател и соработник професорот Домагој Николич од Хрватска да ме запознае со домаќинот Стевче Доневски, па така пред повеќе од пола деценија развивме убава соработка. Стевче ми овозможи заедно со Домагој близо да се запознам со мистичниот кратовски регион, да видам кои кратовци пишувале за родниот крај на времето, но и да научам како тоа околните стари луѓе го зачувале споменот за кратовското природно богатство и културно наследство. Книгата започнува со дел од патеписот на Евлија Челеби и Ами Буе, со записи од кратовскиот поет Ефрем Каранов, а содржи извадоци од Стеван Симич, Павел Шатев, Јордан Иванов и други општествени дејци. Мојата цел за градот Кратово е да се стави во еден зборник за Кратово, да следните генерации студенти, археолози, етнолози да имат една веродостојна книга што ќе се повикат на овој град, за да има побрз развој за туризмот со веродостојни податоци за градот Кратово. Зборникот за Кратово завршува со пророштвата на кратовскиот Нострадамус, Дедо Зафир од Шопско рударе. Читателите ќе може да се запознаат со автентичните пророштва и на други кратовски пророци, кои живееле во минатото на овој мистичен простор. Кога на вашиот сајт Абирџеј ги прочитав прв пат информациите за Дедо Зафир и Стевче ми даде дополнителни пророштва од Дедо Зафир, се заинтересирав многу за виденијата на тој човек и за другите такви свети луѓе кои што живееле во овој крај и ја гледале иднината, иако го кажувале тоа на јазик својствен за времето во кое што живееле.